Собранието на Република Македонија 20-тото продолжение на конститутивната седница го продолжи по точката на дневен ред за избор на комисијата за изборите и именувањата. Во расправата, во реплики и процедурални забелешки, пратениците во дебатата се осврнаа на изнесениот став на лидерот на движењето БЕСА Билал Касами во ТВ дебата за промена на симболите и идентитетот на државата. Пратениците од ВМРО-ДПМН истакнаа дека е важна точката на дневен ред и затоа се сака да се разјаснат некои работи околу Тиранската платформа. Наговорницата излезе и лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој кажа дека одлуката за избор за председател на собранието наскоро ќе се случи. Ова мнозинство овде има право и обврска да избере председател на собранието од своите редови и за тоа ќе носи одлука. Ќе носи одлука во ова сала, ќе носи одлука во некои од другите сали во собранието, во ходникот, на скалите, во амфитеатарот на парламент, на правниот факултет, во МАНУ, ќе носи одлука. Заев го повика председавачот Трајко Велјановски да не ги крши деловникот, законите и уставот на Република Македонија и да дозволи продолжување на седницата и по 18 часот, да одзема право на збор согласно деловникот доколку некоја крши процедурата и да дозволи со пратенички потписи да се сменат дневниот ред на седницата, односно согласање да се дозволи да се премине на точката избор на председател на собранието. Председавачот Трајко Велјановски истакна дека не може да го прекрши деловникот и оти доколку го прифати барањето на Оливер Спасовски за преминување на четвртата точка, ќе биде кршење на деловникот. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН, обраќајќи се до Заев, го замоли да не се обидува да го одземе основното право на пратениците на говор, затоа што тоа значи одземање на говорот на народот кој гласа. Искрено ве замолувам како човек да не мислите дека избор на председател на собрание, надвор од процедура, надвор од оваа сала, надвор од оваа зграда, ќе е нешто што ќе направи добро за Република Македонија. Ве замолувам да разберете дека нити тој председател ќе биде Аирлија председател, нити таа влада ќе биде Аирлија влада, заради тоа што на таков начин ќе ја дотолчите и ќе ја дотерате до крај поделеноста која што и ден денеска, за жал, е на високо ниво во Република Македонија. Затоа вам ви се обраќам. Јас можам да разберам дека сте под притисок на многу луѓе кои што се надеваат на функции и на позиции, но вие ја носите одговорност. Вие лично ја носите одговорност, таква ви е улогата и таква ви е позицијата. Затоа што ако пратениците не зборат, се надевам дека е искрена молбата и јас искрено ве замолувам. Ако пратениците не зборат, не дај Боже ќе дојде време народ да зборува, а тоа не е добро. Ни за вас, ни за нас, ни за некого друг. Кога господинот Заев за прв пат побара збор да се обрати тука до пратениците, имавме малку надеж дека ќе каже дека ја отфрла платформата заверена во кабинет на премиер на туѓа држава. Имавме малку надеж дека ќе упати апел до пратениците од Победничката коалиција да ја дадат нивната поддршка, ако има желба за власт, само со цел Република Македонија да не биде уценета и редефинирана. Но, господине Заев, ако сте вие уценет, не ја уценувајте, ве молам, Република Македонија. Ако сте вие заложник на некаков направен постизборен договор или на некои судски случаи, немојте Република Македонија да ја ставате во заложништво. Ние пред малце чувме исто така една монстрозна лага тука, која што ни вели 6000 луѓе се селиле последниве десетина години во Македонија. Ако е така, како во 2006 година 900000 луѓе вкупно излегле на избори во Македонија, а пред малце ни кажа господинот Спасовски дека на претходно на избориве излегла 1200000 луѓе. На кој начин, ако имаш 600000 селени од Македонија, 900000 луѓе излегле 2006 и после 600000 селени, 1200000 луѓе излегле на избориве пред 5 месеци? Како е тоа можно? Тоа зборува за размерите на манипулација која што имаме тука. Во моментов само 18-19% од македонскиот народ има некакви очекувања
од оваа влада во најава, 18 до 19% од македонскиот народ. А владата уште не почнала да владе. Оној момент кога ќе излезат со нивните кадровски решенија, кога 200 луѓе во СДСМ ќе сватат дека нема да бидат министри, кога 10.000 луѓе ќе сватат дека нема да бидат подрачни началници, тогаш и тие 18-19% ќе бидат 10%. Не може во Македонија да се владе со 7, 8 или 9% од македонскиот народ. Испровоцирани од обраќањето на председателот на СДСМ Зоран Заев, кој од собраниската говорница порача дека со албанските партии ќе избереле председател на собранието во друга сала, а ако требало и на скалите на собраније, граѓанската иницијатива за заедничка Македонија му порача: Заев, директно до тебе. Не ни помислувај да одиш против народот. Не ни помислувај да одиш против деловникот и уставот. А ако помислиш да одиш против неголемите граѓански протести во историјата на Македонија, народот ќе зборува. Многу погласно отколку досега, бидејќи народот е газда во собствената држава, па повели пробај, порачаат за заедничка Македонија.